Два телефонски разговори на судењето Шамер и Центар откриваат можно поништување на деталните урбанистички планови од разговорите на поранешниот премиер Никола Груевски и екс-министерот за транспорт Милјана Киевски. Иако обидуван од Дијана Киевски, Груевски чувствува несигурност и се распрашува дали може да дојде до промена на поднесената представка до Уставниот суд. Истата тема ја дискутира и бизнисменот Јордан Камчев и Јана Киевски. Токму поради можните промени на деталните урбанистички планови во Центар, Груевски ги потикнува Јана Киевски, тогашната советничка Даниела Рангелова, да ги повикаат членовите на ВМРО ДПМН на протест пред општина Центар. Се изговори дека мнозинството советници на Центар и дека имало план да се стопира изградбата на црквата Свети Костадин и Елена. Пето ќе му составиме едно 2000 луѓе пред Центар. Дел ќе си влезат и унатре, пошто нели имаат право граѓани да влезат. Да. Па да видиме, да размислиме дали еден да стане, едно 3-4 шамари јаки да му зврзи пред сите. Не може ништо да му се направи. Нема тешка телесна повреда тука, за кривична, има прекршочна само. Судењето насилство Центар продолжува на 6 февруари. Обвинети се 10, на Груевски му се суди во отсуство.